колку Македонија е подготвена да произведува електрична енергија од фотоволтаици. Гледаме дека владата нуди некаков вид на субвенции за домакинствата и за компаниите. Па како граѓаните, односно собствениците, реагираат на ова? Македонија доста касни со овие мерки. Најмалку една година. Значи, останатите држави, кои што уште пред неколку години веќе ги превзедаат тие мерки, рачунајќи дека нивните земји влегуваат во некоја енергетска криза, и соодветно на таа криза, тие соодветно превземаат некои мерки. Додека кај не сето тоа беше ке донесиме, значи тоа требаше да биде некаде јануари, февруари, па јуни, па август, па еве веќе доаѓаме ноември, така да тие мерки кои што владата ги најуваше, ги излегува за физички лица конкретно и за мали јавни установи пред неколку дена во Службен весник. Значи тие излегува сега, а така да сега кој што и да сака да прави, значи тоа потребно некое технолошко време кое не се прави, не се прават нештата за 3 дена. Значи сега кога ние бисме инсталирале нешто и да ги ставиме во легала, значи ни треба доста документациони подготовки кои што се решаваат со фактор време кој што не е баш брз. И ситонија, конкретно за правни лица кои што би се одлучили денес да добијат лиценца од регулатор на Комисија за енергетика, тоа би било некаде во најдобра верзија февруари, март месец. Значи, нас не ни треба енергија тогаш, нас не треба сега, денес. Идејата беше од јавноста и од мои колеги да се де факто принтираат тие, мислам, не баш во буквален смисол, тие дозволи решенија, затоа што кога ние влегуваме во некоја криза, дали е тоа војна, дали е економска, дали е енергетска, нештата се решаваат веднаш. Значи, ние касниме цела една година за да ги решиме нештата, така да оваа година ќе биде малце криза. Така, што е со најавата за олеснувањето? Еве, веќе имавме некакви најави, наводно, дека и регулаторната комисија и министерствата ресорни ќе реагираат за тоа да биде олеснето и побрзо да се добиваат тие дозволи. Значи, разликата од порано и сега е тоа што наводно од локалните самоуправи се очекува само да се информираат и тука постапката би завршила со тоа што после тоа треба да се информира ЕВАНА и да се инсталираат во смрно бројло. Значи, дискутираме за физички лица и за оние мали фирми и јавни установи кои што порано ограничувањето беше до 20 киловати, сега до 40 киловати. Дали постоечкиот систем е подготвен да ја прифати оваа нова енергија од фотоволтаици што ќе биде произведена и дали Македонија биа, односно државата биа откупила оваа енергија за да компаниите кои евентуално би се решиле да произведуваат во поголеми количини нема да треба да бараат откупувачи, односно пазар надвор од границите на Македонија? За фирмите ова е прашање меѓу живот и смрт. Затоа што тие беа навикнати и де факто цените со кои што како нивни производи ги продаваат на пазарот се адаптирани на таа енергија која што било од претходната година, ајде речеме 45 или 50 евра за мегават час. До пред неколку седмици таа енергија беше 950 мегават час. Значи не постои ниту еден производ, не само кај нас, во светот, дека може да го издржи тоа оптеретување. Исплатлив ли е бизнисот со производство на електрична енергија со фотоволтаици? Ова е моментално бизнис пореден во светот. Значи, не постои нешто кое што повратокот на инвестицијата реално го повлекувате две, максимум за 3 години. Со тоа што производството на енергија со помош на најновата технологија, на овие монокристални панели е 60-70 години.